Борбата за поголеми права во земјава и годинава голем број битолчани ќе ја водат од соседството или од ливадите во околината, додека некои ги привршуваат последните подготовки и пазарење за утрешниот ден, кои ќе го поминат на ливада правејќи скара заедно со своите пријатели. Други веќе ги спакуваа своите куфери и отпатуваа надвор од нашите граници. Агенциите, како за останатите празници и споени викенди, така и за 1 мај понудија богата понуда, од каде велат дека кој колку може и кој како може во зависност од слободните денови таква дестинација и ќе одбере. За овој продолжен викенд најголем интерес помеѓу битолчани има за грчките и бугарските хотели. Повеќето од нив ја одбраа како дестинација Грција. И да немат можност да се искапат, малце да почнат да се привикнуваат на морскиот воздух. Тука ги отворивме вратите на нашите хотели што ги имаме и за следното лето веќе, за оваа лето како закуп. Така да со по многу поволни цени можат да си ги поминат првомајските празници и во Ханиоти, и во Полихроно, Неа Потидеа. Многу од нив па сакаат сѐ уште да си користат и базените и си заминаа пак на сигурна зона во Банско. Од туристичките агенции исто така информираа дека привлечни за битолчани се и останатите европски градови како Барселона, Париз и Прага. Многу битолчани ќе имаме во Барселона. И Барселона и Париз, авионските програми кои што ги имаме, ги наполнивме уште после Велигденот веднаш. Така да ќе уживаат во европските метрополи. Додека некои за денот на трудот одлучија да шетаат, другите одлучија да прават скара со своите пријатели на ливада. Исто така и на овој 1 мај нема да изостанат протестите и маршевите за правата на работниците.